Да ве поздравам, да ви посакам успешна работа. Навистина ми е задоволство што еве после минатогодишниот 18 август кој што го прославивме кај вас, што сум тука и што можам да кажам дека сега и овој капацитет не е веќе само наш капацитет, туку и НАТО капацитет, како што сте вие НАТО војници и НАТО старешини. Членството во НАТО беше цел за која вие сте работеле цела своја кариера и сега можете да бидете и задоволни и горди дека една голема работа е завршена. Во изминатиот период, нашиот фокус може би беше повеќе НАТО декларираните сили, особено пешадијата. Меѓутоа, сега членството во НАТО и зголемените буџети секоја година ни даваат шанса многу повеќе да инвестираме во сите единици и во различни специфични делови од нашата армија. Вие сте капацитет каде што поминуваат, речи се, сите препадници, голем дел од единиците, сите наши питомци, сите идни офицери. И целта ќе ни биде, како што кажуваше денеска и вашето раководство, да инвестираме во подобра обука и да инвестираме во опрема која што ќе ви ги даде инструментите. Без инструменти, без оружје, без објекти пловни, не можете да ја спроведувате вашата работа. Како министер за одбрана, како резултат на одлуките на владата, навистина покажавме 3 години поред дека може ли буџетите за одбрана да растат. Согласно обврските кои што си ги превземавме и пред себе и пред НАТО, овие буџети треба секоја година да растат за 0,2%. Тоа значи дека ќе можеме да обезбедиме и подобри услови за работа и подобри методи и начини за работа. Во претходнава година главниот фокус ни беа секојдневните работи кои живот значат. Плати и услови. Платите во армијата практично секоја година бележат покачување. Прво 10%, потоа 5%, потоа покачувањето за цивилните лица, дополнителни 10% и оваа година и станарината. Ако во 2017 година еден професионален војник земал, доаѓал, носел дома 20.000 денари, денеска со покачувањата и со станарината носи дома повеќе од 31.000 денари. 60% покачување. Гледам овде как меѓу вас и цивилни лица. Кај цивилните лица одеше исто зголемувањето на платите, меѓутоа како резултат на коментарите од неколку искусни луѓе во армијата кои рекоа дека за цивилните лица платите застанале пред многу години и навистина по стручна спрема беа многу подценети во однос на другите во армијата, дополнително бодовите со законот се зголемија за 10%. Ако некој имал 16.000 денари, сега зголемувањето е околу 70% на платата. Ако растат буџетите во одбраната, ќе растат и приходите во армијата. Ако растат приходите во армијата, ќе расти и интересот за армијата. На последниот конкурс за 70 места за професионални војници имавме над 700 кандидати. Ако претходно беше проблем да се најде доволен број на кандидати, сега имавме проблем да и ги тестираме, да ги провериме и да ги избереме најдобрите. Јас сакам да ве уверам дека ваквите одлуки, ваквите политики ќе ги продолжиме. И дека таа инвестиција ќе биде не само инвестиција во плати, туку инвестиција во услови за работа и во опрема за работа. Денеска и директорот на Генералштабот ме информираше дека заедно со редовната борбена униформа стигаат и новите униформи и за вашата единица. Тоа се обични работи и во една НАТО армија околу тоа не би требало многу ни да се зборува. Меѓутоа, земајќи ги предвид искуствата од минатото, кога беше навистина тешко да се види една единица во еднолична униформа, сите има различни типови, стари, нови, скинати, зачувани, донесовме не само одлука, туку и реализиравме едно решение кое што најпосле ќе донесе нова униформа и нови чизми за сите војници. Целта ни е сега тоа да стане дел од редовната работа. На неколку години редовно обновување и редовно снабдување на сите војници со опрема. Во моментов 3 објекти ги реконструираме и целта ни е армијата која што за жал има објекти кои што се 50-60 години стари, полека да си ги обновува своите места.
Јас очекувам оваа година да започне и обновата на вашиот дел, особено делот на молот кој што е важен и за цел Охрид, важен и за туризмот во Охрид. Очекувам, според информациите, дека вие ќе бидете вклучени во тоа реконструирање, да ви честитам и да ви се заблагодарам, како што домаќинот може да си помогне да работи во подобри услови, никој не може да му помогне. Дозволете ми да се заблагодарам на оние кои што учествуваа во текот на акциите за поврзани со вонредната состојба и да ви порачам дека како НАТО армија, како НАТО војници и офицери, и од вас ќе очекуваат повеќе, меѓутоа и вие со право ќе добиете повеќе. Ви благодарам на вниманието и драго ми е што ве гледам.